Вие сте со SPS на Македонски. Слушнете повеќе прилози на sps.com.au/Macedonian. На SPS на Македонски, јас сум Ана Котанеска. Сексуалното образование во Австралија игра клучна улога, но истовремено е контроверзно и во голема мера зависи од околината. Дали сексуалното образование треба да биде достапно за сите? It's not just about sex and STIs and contraception, that it's about consent and making an informed choice and understanding what that looks like. Лин Ченг вели дека се работи не само за секс и репродуктивно здравје, но и за давање согласност и носење информирани одлуки. Таа е менеджер на одделот за промоција на здравјето на организацијата Family Planning Australia. Сексуалното образование е дел од наставната програма во Австралија, од предучилишна возраст до 12-то одделение. Но често се водат дебати околу тоа што е соодветно за децата да учат. Госпогица Чен вели дека меѓу другото, некои родители се загрижени дека сексуалното образование ќе ги потикне нивните деца да имаат сексуални односи. There's a variety of concerns common amongst parents from all different backgrounds. For example, is this type of education gonna make my child go and have sex? Таа работи со групи од различни културни и религиозни средини за да обезбеди дека тие имаат пристап до информации за репродуктивното и сексуалното здравје, базирани на докази кои се соодветни во нивниот контекст. Станува збор не за задржување на одредени информации за да се усогласени со ставовите на присутните, но за прилагодување на содржината со оглед на нивната култура и вера, вели таа. So it's not about withholding some information because we think that a particular group may not want that or need that, or that might may not be aligned with their particular views. It's about being able to adapt it to the needs of the audience. And recognizing that for each individual, their culture and religious background will be part of their views. Вонредната професорка на Факултетот за образование, култура и општество на Универзитетот Монаш, Фида Санджактар, вели дека сексуалното образование е спорна тема во Австралија. Таа вели дека некои родители од муслиманските заедници се загрижени поради отворените дискусии и прикажување на сексуалниот идентитет и секуларните идеологии во училниците. There are many concerns. So with the communities I work closely with, and I do work closely with the Australian Muslim community, it's the inclusion of more open discussions about sexuality in the classroom, the public displays of sexual identities in schools and the continual dominance of secular ideologies underpinning current developments in this curriculum. Таа вели дека во повеќето училишта се применува така наречен сексуално позитивен пристап, кој е подкрепен со докази дека младите се сексуално активни и сакаат да знаат за теми како задоволство и желба. So for many people of faith backgrounds argue that those perspectives are progressive. So we just have to continue with these open and respectful discussions. Anyone who says that I'm educating the individual can't ignore the fact that you're also educating a society, someone who will contribute to society. Националната наставна програма во Австралија моментално вклучува само некои компоненти на сеопфатното сексуално образование, што е препорачано од Обединетите нации. Но препорахите се двосмислени и може да се толкуваат на повеќе начини. Професорката Санджактар вели дека за да се воведе сеопфатно сексуално образование во Австралија, наставната програма треба да биде релевантна за сите, вклучително и за луѓе од културно и јазично различно потекло. Сексуалното образование е основно за здравјето и благосостојбата на учениците, вели таа. It's always subject to reform, but also criticism and scrutiny, and yet it is fundamental just to the overall health and well-being of our students.
Запрашајте се какво беше вашето сексуално образование кога растевте. Тоа се разликува меѓу луѓето, па дури и за луѓето кои пораснале во Австралија, искуствата не се исти. Тоа во голема мера зависи од териториите и државите, како што објаснува доктор Роудс. While there's a national curriculum, each of the states and territories interprets the curriculum differently or puts their own spin on it. Вишиот професор на Факултетот за образование на Универзитетот Идет Кауен, доктор Дейвид Роудс, вели дека сексуалното образование се разликува низ Австралија. Сексуалноста е табу тема и дома и во училиштата. Тоа представува граница за владите кога носат одлуки за тоа што може да учат децата, вели тој. I think that the big problem is, as a society, we view sexuality as something that is purely adult, and that children and young adults don't have a sexual identity. So this is a fairly significant taboo, I guess, which limits what governments are prepared for children to be taught in schools. Вашето сексуално образование може да зависи од тоа дали посетувате јавно или приватно, религиозно или нерелигиозно училиште, па дури и од видот на воспитувач што го имате, кој може да биде учител, водач на заедницата или старател. Тоа е проблематично. Ги учиме младите во Австралија различни работи и им даваме пристап до различни материјали. Во некои случаи, тие не се свесни за своето тело, вели доктор Роудс. We're not teaching all students, all young people in Australia the same things, and we're not giving them access to the same materials or the same information, and they're not as aware of their own bodies or the relationships that they'll enter into in the future. Тој вели дека младите се очајни за информации за тоа што се случува со нивните тела. Иако не го учат тоа во училиштата, тие ќе ги бараат информациите на други места, како на порнографските страници. And they're doing it quite often in inappropriate and quite often dangerous places like porn sites or in chat rooms and in various online environments that aren't regulated. Тоа значи дека младите често се неинформирани и погрешно ги толкуваат информациите што ги добиваат. Според представници од Алијансата за планирање на семејството во Австралија, ова може да доведе до тоа младите да бидат поранливи на сексуална злоупотреба, насилство, зголемени стапки на непланирана бременост и сексуално преносливи болести. Тоа може да доведе и до зголемени стапки на сексуална експлоатација, табуа за телата и родови стереотипи, меѓу голем број други последици. As a society and as educators, we need to cater to the needs of the children that are in our care. These lessons are pivotal to a person's identity and having healthy relationships. Прилогот го подготви Оливија Диорио за SBS Examens. Стиснете, ми се допаѓа, споделете, коментирајте. Следете ја SBS на Македонски на Facebook.